Државната изборна комисија не регистрирала дека некој од претседателските кандидати пред време ја започнал кампањата, изјави денеска претседателот на ДИК Оливер Дерковски. Тоа и нема предвиден почеток на кампањата. Треба да бидат потврдени до 21-ви овој месец, треба да ги достават своите кандидатури, од кога ќе ги потврдат, во тој момент може да зборуваме за предвремен почеток или не. Дерковски вели дека до тогаш активностите на кандидатите за претседател се сметаат за партиски активности, а кампањата за претседателските избори официјално започнува на 1-ви април годинава. Како што информираше тој, досега потребниот број потписи ги собрала само професорката Гордана Силјановска-Давкова, кандидатка за претседателка на Македонија од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. До 9 март, кога завршува рокот за собирање 10.000 граѓански или 30 пратенички потписи, треба да соберат потенцијалните кандидати Блерим Река, поддржан од Алијансата на Албанците и БЕСА, Филип Петровски, поддржан од движењето Бојкотирам, како и независните можни кандидати господин Попоски и Јосиф Мирчевски. Иако досега собра 3000 потписи, Амди Бајрам ќе се откаже од претседателската трка со оглед на фактот што тој како коалициски партнер на СДСМ ја поддржа кандидатурата на Стево Пендаровски. Инаку денеска Државната изборна комисија, Антикорупцијската комисија и Државниот завод за ревизија потпишаа меморандум за соработка во пресрет на претседателските избори со цел заедничка борба против можните изборни нерегуларности. Се одвива во однос на размена на информации, соработка при постапувања, меѓусебна помош, преку давање на стручни совети, како и преку меѓусебно известување за доколку настанат одредени изборни нерегуларности. Сметам дека со организиран настап ќе бидеме повеќе ин сите во процесот и ќе овозможиме истиот да се одвива несметано. Претседателските избори се закажани за 21 април, односно 5 мај годинава.